Urban Radio. Urban Radio. Od ponedelnik do četvrtak. Во термините од 18:20 и 22 часот на најурбаната радиска фреквенција 90.8 Urban FM. Стартува нова радиска и видео приказна. Време е за Urban FM лайв подкасти. Следете не на 90.8 и на YouTube каналот на Urban FM. Инхост од сега со најдобрата понуда. Бесплатен трансфер на вашиот домен и обнова за само 620 денари годишно. Посетете ја нашата веб страна inhost.mk и одберете го идеалното решение за вас и вашиот бизнис. Најдобриот хостинг провайдер и регистар за домени во Македонија. Инхост, твојот деловен партнер. Urban FM 90.8 Urban Fresh Release. Поддржано од Fresh Farm, пријател на македонската музика. Fresh Farm. ДНК и врчак. Посрекна. Posljednja bez mene si, posljednja bez mene si. Izlazi god ti se koj, samo mene nemoj. Neka posljednja bez mene si, izlazi se za momenti. Dina Jašari, ne sam tvoj son. Ne sam tvoj son, mnogo bi sakala da bidam tam. Mnogo bi sakala da bidam tamo, ne sam tvoj son. No me držiš dovoljno blisku za da sakam da znam. Da li naprasno da se nadefam, znam deka misli me, isti dvije strani budni sam. Eminem, Mama. Mama, ne znam što se dešava, mama. Секоја вечер ја се тежам, пак тама у навика ми остана. А ми фали само твоја насмевка. Мама, не знам што се тежава, мама. Секоја вечер ја се тежам, пак тама у навика ми остана. А ми фали само твоја насмевка. Околу мене се зло, а ми фали твоја насмевка. Во која беше сјај. Сам улици вени знаат како од пекол па до рај. Амфиболидна рана, у мене гори знај. Ти ми шабанеш. Моја грешка ти ми праштај. Животов еден и со врз крај. Милани, Камерон. Поддржано од Fresh Farm, пријател на македонската музика. Fresh Farm. Слушате Urban FM. Urban FM. На 908.
Ja sam Marija Spasovska, a vi me slušate na Urban FM 90.8. Sakam žolto, som zlatna tvoja žito. Sakam lep, otopli, rad se za sito. I čovek od svoj srce da gleda, da izčisti oči od gordosti beda. Sakam žolto, som zlatna tvoja žito. Naše to vreme, kako brzo teže. Dvojeden pravec, nepovratne se vreće. Naše to vreme, kako brzo teže. Dvojeden pravec, nepovratne se vreće. Сте на вистинската фреквенција. Притиснете subscribe на нашиот YouTube канал Urban FM TV. И добро вечер за сите наши слушатели, па и за сите наши гледачи кои што еве можеби моментално се дома и не гледаат на YouTube, но и сите вие кои што сте во вашите автомобили, не знам, патувате до некоја дестинација, останете на оваа фреквенција 90.8 Urban FM. Уште на самиот почеток, нели да ве поздравам, добро вечер на сите, останете заедно со нас, затоа што во следните па повеќе од 60 минути, еве да кажеме час и половина нека биде, ќе слушаме македонска музика, но освен тоа и ќе зборуваме за најразлични теми заедно со мојата гостинка вечерва, која што всушност е моја многу драга пријателка, но и моја колешка од Канал 5 телевизија, ТВ презентер, лице кое што е долги години, не знам точно колку, не би сакала да кажам за да не сгрешам, ќе се каже сама на ТВ екраните, најмногу ја знаете од вестите на Канал 5 телевизија, кратко беше и во утринската Здраво Македонија, но има и како многу што да каже за незината телевизиска кариера. Тоа е колешката Бубе Јаневска. Бубе, добро вечер и многу ми е драго што се вечерва заедно со нас. Добро вечер, поздрав и до тебе и до Мрис, ако што не ја поздрави. Сега. Поздрав и до слушателите на Urban FM и сите оние кои што сега во овој момент не гледаат во живо. Благодарам за поканата, благодарам за убавите зборови. Треба да откриам колку сум фамилиумите. Па, знаеш како, ај полека, ќе одиме чекор по чекор, затоа што има само многу ратко. 16 во Канал 5 и уште некој, значи, ќе заокружиме на 20. На 20, да. Па тоа не е мала бројка. Добро вечер и за Марис. Марис, веќе не ни е гостинка, Марис е наша, Марис е исто наша водителка, која што е од другата земја, во другата земја, односно во Шведска. Марис, добро вечер и за тебе, многу ми е драго што сме повторно заедно. И мислам дека е време да си дојдеш и да се направиме еден подкаст together тука сите. Да. Тоа ќе се случи многу наскоро, знаеш и сама, ама ајде сега да не одиме. Инаку поздрав до сите, поздрав до моите следбеници, знам дека има многу кои се вклучени моментално, така сакам да ви поздравам јавно и поздрав до Бубе, поздрав до Елена и така да почнем. И поздрав до сите.
Да, поздрав до сите, да, секако да ги поздравиме и сите наши пријатели од социјалните мрежи кои што ите веќе знаат дека треба да бидат на YouTube каналот на Urban FM. Ве молам кликнете еден subscribe да го поддржиме овој проект, секако да ја поддржиме македонската музика, да се поддржуваме едни со други и колку повеќе ние растаме, секако ќе имаме уште и уште поинтересни гости, уште позабавни разговори, така да нема да ве чини ништо, нели, да кликнете еден лайк, еден subscribe на Urban FM YouTube каналот. Вака, сега, ќе слушаме, кажавме, македонска музика, впрочем, тоа е и целта на овој подкаст, меѓутоа и ќе направиме доста интересен разговор, затоа што, еве, веќе јас и Бубе, ние се знаеме, нели, од телевизиските екрани, и Бубе, јас морам да ти признам дека јас прв пат кога седнав да бидам овде на подкаст, затоа што тоа ми беше прво искуство, нели, во животот, беше доста поразлично од се она на кој што сме научени ние пред камерите. И кога доаѓавме овде со автомобил, ти кажав дека ќе зборуваме после од кој ќе заврши подкастот, да видиш колку ќе биде по различно. Меѓутоа, како се чувствуваш ти, кажи ми сега. Значи, ги немаме оние екрани, ги немаме колегите позади нас, го немаш, еве, ти како водителка на вести, како презентерка, се извинувам, на вести, имаш комплетно друга работа. Како се чувствуваш вака малку по-опуштена варијанта? Па, убаво, по-опуштено ми фали да си го видам интервјуто. Морам да признам. Види, јас кога почнав во МТВ, ние всушност учевме да читаме во радио. Mm-hmm. И тоа е многу по... Тогаш не го разбирав, меѓутоа сега од овој аспект сваќам зошто бевме во радио. Дори сите мислам дека и не негодувавме зошто сме во радио кога ќе работиме во телевизија. Меѓутоа сфативме дека на тој начин треба да се го најдаме, пронајдаме гласот. И сега тоа што сум го научила таму, еве сега во овој момент го применувам токму тука. А така што да, ова е и за мене едно прво искуство, но како радио, еве ќе кажам, дека не е, тука всушност го почнав занаетот и така што сега ми е малку полесно. Да, па ќе кажам, ми фали превјуто таму да се видам како изгледаме, да се поднаместиме. Да. Секогаш е тоа, нели, ако ние не се видиме, не дека нема да ја започнеме емисијата, меѓутоа е многу покомплицирано и потешко, некако многу сме покомплени, нели. Наслепо одиме и не, тоа, научени тоа. Сме на, нели, да имаме целосна контрола. Ти водител, јас презентер, мораме да доминираме на сцената, односно онаму каде што сме, ти во студиото на Здраво Македонија, јас на вестите, така што морам и гледачите да почувствуваат дека таму каде што седиме, дека тоа е наше, дека таму припаѓам. Так. Дека не сме, нели, странци, да. Дека не сме странци, да. Јас би сакала еден ден Мариз да ми биде гостинка. Дали е Мариз заинтересирана за тоа да дојде гостинка на телевизија, да биде во Здраво Македонија, например? Па да, зашто... Со мене, значи, не те пуштаме со други. Значи, сакам да кажам дека последен пат кога беше во гостинга во емисија на телевизија, тоа беше во 8 отделение, кога добив награда по фотографија, имаше некој натпревар, па ме викнаа во една штипска во ТВ Стар, не знам дали се уште постои. И тогаш бев гостинга, значи од 8 отделение, сега не знам. Много време има поминато, ама да ќе видам со тебе нема. Ако станува рано. Да, па ќе станеш рано, ќе ти биде, мислам, дека тоа предизвик, затоа што ти си проблематична. Да, тоа ќе биде најтешко. Имам една гостинка што ќе дојде утре, Вера Јанковиќ, доколку не слуша да ја поздравиме. Знаеш ли што ми кажа Вера? Вера, значи утре во 9 треба да биде во канал 5 да биде гостинка. Она ми вика, јас нема да спиам цела вечер, и вика, кога ќе заврши емисијата, тогаш ќе си легнам. Значи она цела вечер жената, јас верувам дека она нема да спие цела вечер, она ќе дојде на утре са бајле. И која ќе си легне, Господ знае, ама така се функционира, вика, тоа ми е нормално. Тоа е логично решение, според мене. Не знам како вие, еве, ајде кажете, две водителки овде, за тие што не слушаат, дај кажете некој tips and tricks како да се буди човек рано. Ама не знаеш колко е прекрасно будењето рано. Знам колко е прекрасно, ама не можам да го практикувам. Се е убаво што е прекрасно. Се е окей што е прекрасно. Значи вака, читам книги, значи ја купив, нели, Club, 5 AM Club, значи ја сериозно инвестирам книги за будење рано, за сите придобивки, се тоа, значи сум гледала подкасти, има некој, нели, neuroscientist кој што зборат зошто е тоа добро и се тоа, значи се тоа, been there, done that. Ама во пракса ме интересира. Као, еве, не знам, практично. Ти треба, вака сега, ти треба, јас кога почнав на утринска програма, на вистина ми требаше време да се го приспособам биоритомот,
Значи е малку тешко. Едни навики минуваш со само друго, меѓутоа со тек на време нели се приспособуваш на таймогот кога стануваш, кога легнуваш. Не велам дека ќе биде денеска утре и готово. Значи треба еден период убаво да се помина, затоа што буквално целиот биоритм ти се менува буквално од нула. Така што ќе треба да си дадеш подолг временски период за да можеш да стануваш рано. Значи пак се враќаме на тоа дека мора да имаш обврска за да мораш да станеш, па што тоа е случајот со мене. Ако имам обврска, да ќе станам во 5, ама ако немам, не можам да станам во 5 часот. Па добро, имам... ако стануваш подолго време во 5 и во сабота ќе станеш. Да, во 5. Да. Тоа не ми е јасно. Дали вие станувате рано за што морате или во сабота исто така станете во 5 или пак... Не, може нема да станам, ама ќе се разбудам во 5. Да. Да, да, да. Навика е, мислам, Марис. Не, дефинитивно навика, се согласувам со Буве. Мене ми треба едно 3-4 месеци буквално за да влезам во таа рутина. Морам да признам дека јас и додадов килограми поради промена на биоритамот. Значи, тоа беше страшен период за мене, затоа што јас никогаш во животот не сум станала порано од 10 часот. И тоа за мене беше травма тотална, така што... Навистина ти треба време да си дадеш на себе си, на твоето тело, на твоето организам, за да можеш да функционираш во раните утрински часови. Сега предпоставам не мора како нас во 5 да стануваш, ама малку, барем еден час подоцна е. Супер, значи супер и со многу да. Вода, значи денот е прекрасен. Ке ти биде песна. И подолго ќе ти трае денот, Марис? Знам, посебно тука во Шведска што имаме само 5 часа ден и многу ме кошта тоа што станувам во 10 часа. Да. Само некој си ефективни, не знам, колку 3 часа, додека да се стемни во 2 часа поруче. И тоа е тоа. И така да ми смета, ама еве, веќе не знам колку време се обидувам, не може. Не, ама тоа во континуитет треба да биде. Тебе презентер и така ќе почнам да станувам рано, Валя. Не си ти за утринска, Марис, не си ти за утринска. Тебе треба последна гостинка да те викаме, да ни доеш на кај 10 и пол, таману 9 да станеш. Да, многу ќе сум задоволна. Да, добро, да одиме со малку музика, ќе направиме овде една кратка пауза. Режија, така се ја викам јас нашата режија, може да пуштите една песна и веднаш после тоа се враќаме да продолжиме со разговорот. Само тоа го можеш ти, денес и една, утре друга, па те мразам, па те љубам, само
Zašto nisi ista kako drugite? Što treba da se boram ja za tebe? Samo toga možeš ti, danas jedna, utra druga, pa te mrazam, pa te ljubam. Samo toga možeš ti, samo toga možeš ti, danas zoriš, utra begaš, ko saka što vaš toga nemaš. Samo toga možeš ti, samo toga možeš ti, когаш е добро време за најголемите хитови. Продолжуваме во живо со разговорот. Мо така се враќаме назад во нашето преубаво студио. Мора да ги поздравиме Минисо за оваа прекрасна елка која што имат ставено. Навистина некако влегуваме во Christmas spirit. Искрено и јас дома веќе ме фаќа некоја еуфорија да почнам да се китам. Бубе, како си ти со новогодишната еуфорија? Дали те фаќа полека некои новогодишни колачи, новогодишни рецепти, можеби декорации? А не, тука сум слаба кога станува збор за новогодишни рецепти, ама за китање требаше овој викенд, ама некако ми се лизе. Па решивме следниот викенд, така што обично во овој период ми почнува таа предновогодишна еуфорија со китање дома, со средување, ама сега малце се го одложив. Некако временските прилики не ми дозволија. Некако наеднаш ми дојде студено и викам чекам малку да се приспособиме на студов, па здраве следниот викенд. Елката е веќе Извадена, не достига лампионите. Многу ви гледам решенија има на Инстаграмов, кој ќе видам таа елката вака, цък, само кој ќе си ја поставиш. А, да. Многу добро. Да, кај го гледавме тоа, не знам, Маристи, дали го имаш видено, има една елка, си ја вадиш и само има како ја облекуваш со лампиони, не знам како да ти кажам, многу, многу смешно. Има една шипка вака, стои, и елката е како, не знам како да кажам, како конус собран. И само си ја закачуваш со се сијалички, со се лампиони, значи мерак. Нема гранки, не, или има гранки? Абе, има нешто како гранки. Не знам како ти објаснам, ќе го најдам видеото, ќе ти го пратам. Многу е смешно, ама многу и практично, вака за луѓе што ги мрзи. Се ја вадиш илката, ја облекуваш, еве да кажеме. И ти стои таму. Тоа раскитувањето е најтешкиот дел. За китењето не, раскитувањето е најтешкиот дел, кога сите ќе фатат патот некаде и ти сам мрзиш да раскитуваш. Ќе ти го пратиме, ми се појави сега скоро пак илката. Да, видиш, кое? Многу практично. Елката, нели тоа е направено за да уживаш во Божикниот момент? Затоа што сега човекот ја... Па не се тоа не, туку како да мора елка да има и дај само ќе облече, тогаш го... Како е пајата за тоа? Шипката да не е гола. Нема поента, како... И пази! Не, значи да се разбираме, не е проблемот во китењето, проблемот е во раскитувањето. Па ако имаш мачка, како ти шо имаш дома, елката ќе ја најдеш на сите страни. Да, многу често се случувало. Кажи ми, тебе те факели? Да, ние, да, со мачките сме имале ситуации со елката и сме споменувале неколку места ни станот, нели, на елката и моментално ни стои на терасата. Буквално на терасата стои украсена се. Добро, убава, мислите на соседите, што? И е местото. Да, тоа е местото за елката моментално и на безбедно е. Кажи ми, тебе те пакија ли новогодишното лудило? Па се уште не знам, тука денес кита овде, по улиците, у Крстопа. Ама внатре дома не сум, сега ме подсетите дека треба да си издам една мала елкичка имам, стварно многу мала, и таа, ставам едно лампионче и заситено е веќе, сваќаш.
Пошто е толку мала. Една звезда. Тебе ти е лесно со раскитувањето, немаш криза ти. Да, и затоа не ги сваќам вашите проблеми. Да, па ме, скоро 2 метри ока, може да замислиш колку лампиони се тоа и зошто ми е мака раскитувањето. Јасно. Добро, Марис, да немаш некоје прашање за Бубе вака да ја поставиш? Да, вака, значи јас имам прашање за двете. Ага. Јесте дека и двете сте на телевизија, ама јас си седам сега за право да ве прашувам вас. Имам прашања неколку, т.е. за Бубе. Да почнам со прашањето? Да, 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 оди по ред да не ја збуниш. Сега, кажи ми како да во... Не, слободно постави прашање, едно по едно, ајде. И мене ми интересира. И мене ми интересира што имаш да прашаш. Да, значи вака, јас морам малку увод да дадам во прашањето. Ајде. За тие кои што не слушаат и гледаат. Значи, мене многу ми влијае кога ќе гледам вести. Ја не знам дали другите луѓе се така, ама имам слушното дека многу се така како мене. Значи, јас ако слушам нешто на телевизија, мене ми влијае тоа. Не можам ја да го слушам како татко му е пуштено секојаш у позадина и он нема проблем. Шо и да има на вести, нешто, не знам што се случува наму, он го слуша тоа и си прави јадење. Ја не можам, ја го слушнам тоа, јас се вознемирам, мене срцето ми ќе ми излета, значи, едноставно ме вознемируваат, кога слушам вести. И сакам да прашам, како ме на тебе презентерите, не ли секој ден тоа кое што го слушаш и кое што треба да го и кажеш ти како вест, не ли ти влијае тебе, или со тек на време стануваш имун на тие вести, кое што може да биде многу overwhelming, сваќаш? Секој ден да слушаш, овде се случува ова, овде ова, не ли ти влијае? Или не? Па не знам, значи, веќе искуството си го прави своето, а сега има навистина големи трагедии со кои што те погодуваат, меѓутоа емоцијата не треба да ја произнесеш. Гледачот треба да слушне информацијата се, и ние сме луѓе од крв и месо и ние имаме емоции, меѓутоа првата лекција кога учевме презентерство, беше дека сите емоции, сите нервози, среки, радости, таги и се останато се остава пред врата и се влегуваш чисто како професионалец. Имало загинувањето на Тоше ми беше најгоркото искуство и бев релативно млад презентер тогаш кога ме фрлија буквално во оган и кога ми рекоа солза не смееш да пуштиш. Значи, сите што ги пуштавме прилози, немаше човек што не плачеше и мислам, така. Не можеш да сокриеш таа емоција, меѓутоа успеав некако и Борче беше колегата. Заедно бевме. Никако, не знам, сега кога го вратам тој филм, стварно како успеав да бидам на сите вести толку смирена, прибрана, да не плачам, да не споделам. И веројатно таа вест толку ме ојача тогаш, ме исчеличи, што после некако не полесна, не можеш трагедија да носиш полесно да ја презентираш. Порасна си веќе, знаеш како да ја тргнеш емоцијата, како да се дистанцираш, како да останеш сконцентриран на оно што го најавуваш. Значи, последната ласкарци, автобуска несреќа, загинување на, односно, починување на битни ликови во Македонија и така натаму. Значи, имало и бројни трагедии, деца кои што, не знам, биле, сега да не навлегува многу подлабоко. Не дека не погодува, со оглед и дека јас имам дете, па посебно кога за дете станува збор, не дека не погодува, меѓутоа мораш да бидеш професионален, за жал, затоа што, еве, ти од страна, би ти била ли мојата емоција битна кога ме гледаш? Тебе и онака те потресува веста и сега замисли јас треба да нешто да направам. Ке бидеш уште повознамирена, така? Така што, ние сме професионалци, нашата работа е, нели, да го презентираме тоа што ни е дадено како информација, емоцијата, после вести. А што се случува, да кажеме, што се случува позади камерата? Дали дома ги носиш вестите, не вестите? Супер прашање. Дали носиш емоциите од тоа што го презентираш, сваќаш тоа што си го слушала на работа и сега ти одиш дома, веќе нема камери, нема потреба овде од не глумата, од професионалност. Да.
Дали ти влие дома, на приватно, еве сама си седиш дома, ама утрово си си морала да разкажеш за тоа што се случувало, не знам каков масакар или што и да, или некоја не така убава вест. Дали? А не, за престануваш, не го носиш тоа со себе, го оставаш таму. Затоа што ако ние секоја вест ја носиме дома со себе, кај ми е приватноста, каде ни е, нели, убавото чувство, убавата енергија. Значи, едноставно, разговараш со најблиските, разговараш дома со семејството, ама емоцијата, едноставно, професионалноста си ја покрива и таа емоција. Така што, значи, пак ја кажам, сум презентирала многу страшни трагедии, страшни вести. Може би никогаш, не знам сега, вака ми текна, дали некој ме прашал како сум се чувствувам во тој момент, нели? Сите ми давале насоки, немој да плачеш, немој ова, биди силна, биди ова, меѓутоа потоа никој не ме прашал како се чувствувам и веројатно, бидејќи никој не ме прашал јас дали имам некаква емоција, дали треба нешто да кажам, дали ми е тешко, дали ми е неубаво или не знам што, и веројатно тоа некако сум изградила некој дзид, некој гард, некоја одбрана и окей, добре. Заврши тука, емоцијата е таму и тоа е тоа. Да. Спакувана на некое друго место и толку. Веројатно да, сега вака кога ќе размислам, да никој може ми не ме прашал и како се чувствуваше кога нели пример загинувањето на Тоша. Значи тоа дека бев па и млад презентер тогаш. Кој мислам дека како ме сретнува сите ми кажа, нема се плачала, нема се плачала, нема се плачала, солза да не видам, нема солза да видам. И знаеш наеднаш ти сваќаш дека не смееш да плачеш. Да, и не смееш и ти забораваш на емоциите што без оглед што ги гледаш. Значи ми се плачело, не викам не, меѓутоа нели се стискаш и нема да плачам, нема да плачам, нема и тоа веројатно станува рутина која што со години. Колку сум 18 години презентер, така што искуството си го прави своето. Да, да, тоа е, бубе, Мариза, тоа што јас ја знам и ние на исти спрат мојата канцеларија и студиото за вестие и тоа треба да го видиш со живо, да го посведочиш, значи кога ќе влезе сега тука во шминкерна јас и таа нешто се зборуваме, ттр, знаеш, некои женски муавети и таа влага во студио и во студио почнува вестите, она е комплетно друг лик, значи комплетно друг лик, не е таа бубе со која што сме се збореле, не знам, за шминки до пред една минута или нешто, и готово излегува, знаеш, они ја симнува маската и ние пак се продолжуваме истото. Женски муабети, ташнички, гардеробичка, да. Шминкички, значи, да. Тоа се продолжува. Тоа е многу интересен феномен да го видиш, мислам, сега мене да ми е навика. Да. Да. Затоа ти викам, треба да дојдеш некој пат кај нас да видиш како се случуваат сите тие работи. И да, тоа дефинитивно верувам дека ти е навика и си го направила ти веќе балансот помеѓу тие работи. Тебе ти е тоа работа, да, ти влегуваш. Да, да, да. Ја ставаш маската, нели нормално, емоции вадиш од тебе, презентираш и после излегуваш и продолжуваш. Сега кога ќе се вратам, не бев на вести кога се случи автобуската несреќа, бев во Утринск и во Бугарија таа автобуска. А, да. Значи, точно однесувањето во студиото ми беше, нели, иако беше сосема друга емисија, значи, баб, завршува тука трагедија, крај, нема насмевка, нема плачење, сериозност, спуштање на тоналитетот кога зборуваш, значи нема тогаш викање. А, значи се се спушта, дури ин меморијам кога читаш, го спушташ тоно. Не можеш да читаш како обична вест. Значи си имат некои правила, си има некои работи кои што се учат. Што од нели луѓе кои што тоа го работели низ годините, што одлично искуство, така што си има и знаење, меѓутоа ќе го ставам пред се искуството. Многу е важно. А дали мислиш дека ти има влијаено вака на карактерно, например, тогаш, јас сум сигурна дека сите бодители, тебе презентери би биле одлични глумци. Дали мислиш некако дека може би ако си била, не знам, во некоја друга професија, значи, вака, јас сум сигурна дека професијата, нели секој човек која професија и да ја има, има го има на еден начин обликувано и карактерот на таа особа, така да дали тоа што го работиш мислиш дека ти е помогнало, пример во одредни ситуации, животни ситуации, пример ти самата да се, окей, да се оградиш од нешто. Да, а сигурно. Па да. Сигурно влијае тоа, како не влијае. Па може би не толку карактерно, колку гардеробата.
Значи, јас ден денеска кога купувам, гледам да е компатибилно за вести. И се, значи, почнува веќе да ме нервира, да ме живцира. Значи, се што барам, сако блуза за подвакво, значи, за подсакото. Потемни некои бои. Значи, да, нешто така да не дречи, да не блишти, да не ги нервира луѓето, значи... Влија, значи... Чекам. Замислијам на Рис како презентер. Значи, вака сега. Јас имам видено на некои вести, сега не знам дали се на македонски или може би на шведски, значи имаше едно некои многу интересни погрлици има ТВ презентер. Дали кај нас е дозволено? Као што е дозволено, а што нема, не е дозволено? Нема правило, тоа се индивидуално е до секоја телевизија, до... Па и секоја држава. Еве баш на Јелена и покажав една французинка Мелиса, ТВ презентерка, преубава, значи. Уште пред 10-12 години читаше вести на бретели. Значи на бретели со голи раменици, со голи раце, што кај нас, мислам дека во следните 30 години нема да се случи. Пресладка е, преубава е. Значи, од што е преубава, немаш фокус на незините голи раце. Значи, ја гледаш во очи и ти кажува што има да ти каже. Кај нас, например, еве конкретно, што е, еве да, нормално зависи од телевизија до телевизија, ама еве конкретно, мене баш интересува како што можеш, а што не можеш. Бретели не можеш. Тоа дефинитивно. Да разјасниме. Види, се зависи од поднебието. Еве, ако не ја земаме Македонија, ќе земаме поширокиот регион, значи сето тоа да биде пристојно, значи да не биде вулгарно на некој начин. Мене, го кажав и кога гостува во Здраво Македонија, Лилјана Крстева, кој што е, нели, најпознатиот, еден од најпознатите спикери во Македонија, никогаш не ме учела, затоа што тогаш беше замината во пензија. Јас бев во клапата на Благоја Крстевски, Катерина Намичева, Линче, Смилевска. И она ми се јави по телефон и ми рече, остани таква каква што си. Ненаметлива, скромна, не се кити, не се кинджури, затоа што, да, на публиката ќе им треба подолго време да те запомнат, за да им влезаш во главата. А ако го правиш спротивното, ќе им бидеш интерес на една-две недели и потоа ќе им здодееш веднаш. И нема да сакаат да те гледаат. И некако тоа првото што ми го кажа, некако подудираш и со мојот карактер, да не доминирам, да не бидам центар на внимание. Така што го прифатив тоа и ден денес го применувам. Значи, јас никогаш не можете да ме видите, не знам, обетки, ланче и на раквица, тоа, мислам, нема да се случи. Дори избегнувам да носам ланчиња накид, затоа што едноставно фокусот да биде на информацијата, не на мене. Значи, она што го презентирам. Е, сега, се надевам дека успевам, посебно, знаеме дека ние жените сме тие малку полушите кога гледаме телевизија, па ако видиме друга жена нешто не нервира, одма го менуваме каналот. Се радувам дека не е така во мојот случај. Ми пришле бројни, морам да признам да се да не биде дека се фалам, ми пришле бројни жени кои што ми дале поддршка, да ме добре, супер само изгледаш. Така тере. Да, там така тере и тоа ми е одлична онака мотивација дека сум на прав пат. Так. Марис, можам да те замислам тебе како презентерка на вести, но ќе го оставим. Значи, сериозно можам со да те замислам. Бој. Ма ја гледам со долматинско палто сако некое. Со некоја капа шешир. Да. Ќе има се тоа. И јас нема да можам да... Да биде скромна. Нема да ми биде јасно, ќе има расправи, може би... Не расправи, ама... Нема со кога да се расправиш. Ти камерата сте толку. Ти камерата сте. Идиотот. Нема да биде јасно шо ми збрука, шо е тоа што треба да се смени, као што е тоа што смета. Да. Мора емоција, кај тебе нема, ако е без емоција, ништо пиши пропало. Па не... Не знам, па затоа и не го работам тоа. Затоа и не си на презентерка.
да станувам рано, да се облекувам во сако, во црни бои, во темни, во фибрени. Не, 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 си коваш црни бои, сега да не бидам погрешно сватана, не е во црни бои. Публиката да. Има едно истражување направено кое што вели дека телевизиската публика, зборувам, не ја сака кафената боја, кафеавата боја. И да, им е најодбивна за гледање, така што луѓето што носат кафеаво сако, кафеав фустан, кафеава кошула, дека се во моментот најмалку гледано, затоа што едноставно човечкото око не ја прима таа боја и не сакаат да ја гледаат. И затоа и ретко носат кафено. Знам, има Марисич не ја сака кафената, а и мене не ми е ништо, мислам, најодбивна боја ми е некако. Знаеш што, ајде да направиме една кратка пауза, затоа што ние тоа, ако не оставиш вака, ние ќе се тераме до 10 часот, а треба некоја песна да пуштиме, така да режијата е спремна, сигурно имаат некој хитче за нас. Ајде, режија, изненадете нас, враќаме веднаш после тоа и продолжуваме со разговорот. Секоје чудо ти е на, Бога боли брзо праја, некога си даже ми тоа е окей, сем се чувам ме добро и под спокеј, а време оке лет не те чека. Секоја минута и секој момент, што и да мисли само да е окей. Колку ли вреди ова се, што оставам, ако не живеам ни ден, дуро старам. Колку ли вреди ова се, што оставам, ако не живеам ни ден, дуро старам. Сакам се и сакам онла, дай, дай, дай. Сакам се и сакам онла, сакам се и сакам. Земјата и назад сто пати, сјајот на среќата ми дава знак. Ја не мислам на проблеми, многу болеску во неволи, од себе губам делови, очи седат како денови, за демони сум повени, нема ништо да ме повреди, од повреди се промени, сегам само добри спомени за себе ми. Сакам се и сакам одва. Кажат сум будала години и да потрошам, да остварам сонови, да не побегнат и да пропаднат, веќе не дозволувам, веќе не, не, не. Сакам се и сакам одва, дај, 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 сакам се и сакам одва, сакам се и сакам одва, сакам се и сакам одва. Земјата, де сон лежи, имам баш се што сакам. Провери рајот на земјата, де сон лежи, имам баш се што сакам. Провери рајот на земјата, де сон лежи, имам баш се што сакам. Провери рајот на земјата, де сон лежи, имам баш се што сакам. Come on.
По одличниот музички избор, продолжуваме лайф на Urban FM TV. Бидете со нас. Се враќаме повторно назад. Рајот на земјата и ова е дефинитивно рајот на земјата, затоа што навистина преубаво се чувствуваме. Мариси, Бубе и јас некако многу е затеравме со, со разговор, заборавивме дека треба да имаме музика, меѓу тоа никош не е доцна. Од режија ќе ги замолам да не подсетат дека слободно може да пуштиме песна во нашите долги излагања. Па им беше интересен муабет. Ама интересен е. Слушаат. Еве, гляши од режијата, фала, режија, фала многу. Мари, знам дека имаш други прашања, повели слободно за тоа што јас Бубе секој ден ја гледам. И сите прашања ми се мене одговорени, ама знам дека ти имаш, повели. Имам прашања. Леле, она има запишен. Чекай, дали да продолжам, чекай, значи, треба план малку по-сериозно. Значи, ако ти продолжам со прашања за вестите, и после имам друго по-приватно прашање, ако може така да си направам план сега. Слободно, ајде. Терај, ајде. Нели си водител, терај. Да, дали се случуваат, пошто сето тоа оди лайв, лайв од адвести така? Да. Ненадејни некои ситуации, па ти да морат сето тоа да го... менаджираш. Да го изменадираш. Јас се учам шведски и англиски, кога зборувам и ми се изначува. Ја. Дали се случуваат такви неки програма во живо? Тоа не е само на вести, значи тоа е во секоја програма каде што имаш, са не се случува секој ден нормално. Не. Значи има, не знам, не е пристигнал прилогот, не може да го вклучат линкот, ти вика читај побавно, купи време, кажи нешто со свои зборови. Ова се само примери од реализаторите што ми ги кажувале, така што има, значи, програма во живо. Кога работиш, нормално е да се случуваат такви работи, но фала Богу сега не се случуваат секој ден. И секоја, пак ќе кажам, секоја таква ситуација е едно ново искуство, нели првиот пат ќе се извадиш од памет, ќе ти лупа срце 200, па не ќе забориш што да кажеш, меѓутоа, нели, иако не спремали за такви ситуации да имаш речник и за тоа да знаеш што да кажеш, така што имало бројни ситуации, верувам дека и публиката е многу ретко можела да забележи, освен ако не е некој технички проблем, во кој што ти не можеш никако да действуваш, нели? Меѓутоа, ако станува збор за некоја ситуација во кој што некој некаде доцни, не може да се вклучи, бара мало одложување, па додека се вклучи во живо и така натаму, предпоставувам дека со самото искуство и гледачите не приметуваат дека нешто се случило, иако се случувало во режијата да биде тотален хаос, викање, па ти треба да, бидејќи имам слушалка, како што сега во моментов ја слушам и режијата овде, ги слушам и во режијата во телевизија. Така што таму да биде, да не знаеш кој повеќе вика, ти треба да бидеш смирен, да бидеш концентриран, публиката ништо да не забележи, да читаш без грешка, така што се е тоа искуство. А овде режијата е многу мирна. Кај нас во режијата ние знаеме што јаделе, кај биле вчера, колку чини главот на пазар. Да. Значи, буквално се знаеме ние. Е, овој се јави сега, зашто се е? Не, вие може слободно да се дискутирате, ние рецептот ке го запишеме, ке го запамтиме, не е проблем. Ние сме навикнати на тоа. Буквално сите приватности на сите 6-7 души колко се во режија им ги знаеме, а пази, во исто време ти водиш емисија и зборуваш и со гостите и треба да се фокусираш и се концентрираш, а во уво имаш слушалка каде што го слушаш не повчера, зашто си изнервирал, да речеме, колата нешто не му палела, ме разбираш, значи тие работи се многу нормални. 2007 година, сега ми го врати филмот, 2007 година, април месец стартував како презентер на вести во националниот медиум, во македонската телевизија, и исто со слушалка, и читам вести, читам. Завршувам со вестите и искачам од студио и јас сваќам дека ништо не знам што имав прочитано. Значи, една вест од 10, една не знам што имав прочитано. Ама да ме прашавте, цела режија, што муабет напреј, какви рецепти си споделија, све знаев да ви кажам. Ама после тоа, нели, научуваш и да слушаш, и да читаш, и се да правиш, така што и да знаеш што си прочитал, и да знаеш режијата што кажала. Така што тоа е една посебна техника за која што
јас и Борче многу напорно работевме и така што јас дури се лутам некогаш режијата случајно кога ќе ми исклучи слушалката. Одма, веднаш барам да ми ја вклучат, затоа што не можам, ме деконцентрира, одма си правам филмови, дека реализаторот ми вика не го читај тоа, не, сега следно е нешто друго. Одма правам филм, вака, подобро, подобро да ги знаеш рецептите, што си го дадиш. Веќе не ги ни слушам, така што... Добро, а спомно дека ве спремале за такви ситуации, еве тие што не слушат, и јас кој што слушам вас. Како може, дали имаш некој совет, пример, како може, на кој начин, еве, како вас ви имаат припремано за некаква, за некоја од тие ситуации незгодни, еве да кажам, или имаш гост, или имаш некој кој што ќе се вклучи, кој што ќе каже нешто, кој што не би требало да кажи, како би можел, еве тие кој што не слушат, како би можел обичен човек да се справи во една таква ситуација, треба ли да зборува за тоа што претходно го зборил, треба ли да се измисли нешто во моментот, као, дали има некој совет конкретен како може, или е само искуство? Па, не знам, ја... зависи во која ситуација, на пример, имало во утринската и на Јелена и се случило, и на мене ми се случило, нели толерираш и некогаш па стварно пати пука филмот, значи делуваш како боксерска вреќа и како само таму да си за добро утро и пријатно, значи некогаш изреагирав јас еднаш како па како првен бев потресена, па после сватив дека нема потреба. Случи, раскажи ни некоја таква. Па, многу е лесно... Дали бевме заедно, Бубе, или знам, се сеќавам многу на таа ситуација твоја? Па не се сеќавам. Не ги памтам многу, не ги памтам, ама знам дека експлодирав. Значи, јас по природа сум карактер кој што е многу смирен и кој што не реагира, меѓутоа почна да ми лепат етикети, што... затоа што не дозволив да вреѓа. Не е дозволил. Значи, без оглед, не може да се збори за некој лик што не е тука, да го врегаш и да кажуваш погрдни зборови, прво, недолично. Значи, возрастен човек, возрастна жена, небитно, значи, не е дозволиво во етерот да се слушаат нели неубави зборови, навреди. Значи, гледаат од 7 до 77, пак ќе кажам, не е пристојно и не смеш како водител и домакин да дозволиш некој да ти да вреѓа без оглед дали е јавен или нејавен лик. Значи, они дури имаше и меѓу себе, а тој гледач од што се јави и така натаму. Значи, има граници до кај што смеа да се движат. И сега нешто, не знам што ми кажа, не се сеќа. Нешто ме, демек ти од ваму, таа партија, од онаа партија и тука малку јас експлодирав, се исклучив, да. Така, ми забележа после тоа, ама... Ама на сите ми се случува човечно. Не можеш да не експлодираш, тоа е... Многу е лесно, мене ми го гледат ликот, на Јелена го гледат ликот, некој да се јави по телефон и што сака да каже, и сега тоа е еднаш, два пати, три пати, 10 пати ќе поминам, а 11 пат веќе не може. Затоа што и сепак и ти си човек од крв и месо и не можеш да ги толерираш едноставно така. Работите. Мора еднаш кај ќе експлодираш. Да, и тоа е вообичаено, да, вообичаено. Па после полека ќе Па после. Фала, пријатно и толку. А директно со следно прашање. Ајде, Марис, слободно. Одговорот. Која е разликата помеѓу водење на еве да кажеме вести и утринска, или еве што е така, не знам, некоја голем, дали има воопшто разлика или можеби е исто според вас? Дали едното Епа има, значи од другото, кој повеќе ви лежи, не знам, ово прашање и за двете. На Бубе сигурна сум дека вестите повеќе и лежат, пошто ја познавам, и Бубе никој пат нема да ги даде вестите за ниједна емисија на светот, како што ја познавам. Па да, се уште ми се голема љубов, да. Да, точно. Да, а има разлика, ама ти можеш, Бубе, да си кажеш, кога што ти беше и на двете. После утринската, после колку 6 години, кога повторно се вратив на вести, кога седнав на столчето, не знаете колку луѓе ми се јави и ми рекла, ео си ти. Бра. Ако бев 6 години на утринската, веќе нели се навикнав, нели прифатив и нели си одеше секако што треба. Првото седнување на вестите, коментари и јавувања, е ова си ти. Ова си ти. Да, и јас ке ти кажам. И јас нели го чувствував тоа, дури и колеги, не само нели луѓе од надвор од телевизијата.
Ама има разлика меѓу вести и утренска, мислам, сосема друга димензија. Значи, вестите се нешто што е една рамка од која што не можеш да избегаш многу. Нема таму, нели, сега, ајде, ќе ја вадам некако ситуацијата, или ако ми напишала погрешно, па е некако... Ако почнеш да ја вадиш ситуацијата, или ќе се уплеткаш, ќе се дозакопаш. Имав јас еден пример, таа колешка веќе не е дел од нашиот тим, имаше напишано една чудна најава која што немав за жал време да ја прочитам, затоа што ми даде пола вести и на 20 секунди пред појавување на камера ми ги донесе другите вести. И немав, освен првиот ред, немав можност да прочитам што има понатаму. И ме даваат во живо и јас читам, брат убиство во Велес, генералот тој. Прво си пукал во себе си, па губил брат му. Mm-hmm. И јас сваќам дека сега тука нема логика. Ама ако почнам јас да ја вадам ситуацијата, дека ќе се исплеткам. И викам, кој чул, кој не чул, не чул. Тоа е, сега нема. И си продолжуваш се правиш како да ништо не се случило. Не тоа се прочитам ништо. Имаш некогаш такви ситуации во кои што навистина... Да не зборувам дека секој дневно коригирам вести додека читам, лекторирам и така натаму во живо, лайв зборам додека го читам во идиот. Меѓутоа, имало и вакви ситуации кога некогаш па подобре да се направиш така. Да. Дека си глуп малце, па кој слушнал, слушнал, кој не, тоа е. Ама има доста интересна приказна, Марис, не знам дали те е во прашањето, меѓутоа имам доста интересна приказна како Бубе повторно се врати и како Бубе си ги изманифестира вестите, затоа што Бубе долги години беше на Здраво Македонија и јас затоа што ја знам, јас знам колку нези лежат вестите и колку ги сака вестите, ама... Никако не се... Тоа ти го Јана Бучевич. Да. Затоа е доста интересно да каже како она се врати на вестите, всушност. Па добро, освен што ми беа голема желба, значи, првично, нели, сакам вести, и сватив дека нема тоа да биде така лесно. И кога се откажав, кога отпуштив, запознаена со популярната психологија која следива. Знаем, мислам дека да. Да, добро, и... Нели, тајните дека треба да пишуваш желбите и така натаму и така натаму. И јас тоа си го искреирав. И лани ова време бевме на Ана Бучевич, иако Ана сега беше повторно во Скопје, ние бевме лани заедно. Да. И зборуваше она нешто и ја го отворам на Јелена Тефтер. Тефтерчето вака ми го отвара. И ја читам, она запишала прва работа. Да почне со вестите пак. И... А ја веќе вратена на вести, значи веќе сум вратена на вести. Да. А да, така беше вратена, ама прва работа ти беше тоа запишана. Да, и ја отпуштив и се дојде. Тоа е нараво учение, дека што кога сакаш... Што правиш, работа ја запиша, ја повторуваше секој ден, кажи... Не, само ја запишав и ја пуштив. Не ја помислив веќе ни еднаш. Да. Тоа сакам да го кажам, нараво учение, кога нешто сакаш, треба да го отпуштиш, да знаеш дека ќе си дојде и да не го мислиш сега. Нема што да го мислиме, нема што сега да збориме за тоа, нема што... Додека го зборував, се повеќе и повеќе се одалечував. Кога сакав, не го добивав, напротив. И се откажав, го запишав и тотално заборавив дека го запишав. Во моментот кога бевме кај Ана на семинарот, тогаш ми текна и викам, чекај на Јелена, ќе го покажам. Да, Лелена. Јелена вака. Ама тој семинар Бубе, знаеш мене, што ми се случи. Да, тоа беше и за тебе исто. И за двете, тој семинар на Ана Бучевич не беше, како ти кажам, значи манифестација вака. Во секунда. Не ни се веруваше што ни се случува. И баш ми е жал што не можехме да отидеме сега на Ана Бучевич, ама ајде, следната година. 100%. Следна година ќе одиме. Повелете, драга Марис. Јас некојаш мислев дека, мислам, јас се тоа што гледаме дека, нели, кој е тој начин на манифестација, дека треба да си го повторуваш тоа во себе, да веруваш дека тоа веќе го имаш едно друга, не дека треба да го заборавиш. Види, да... тоа се различни методи. Да. Значи, за некои работи, например, може отпуштањето да делува, за некои работи повторувањето, значи се се тоа методи во кои што нели ти проценуваш кое каде треба да го искористиш. Да, и ќе се видиш што ти функционира тебе. Да. Например, за многу луѓе функционираат афирмации или визуализација, за некој пишување дневник, за некој медитација, за некој отпуштање. Генерално секој си ја наоѓа својата метода и на тоа се фокусира. Само најбитното е да нема ама и да нема сакам.
Тоа се погрешните изрази. Да. Сакам и ама. Сакам да купам кола, ама. Ага, и после тоа ама. Фокусот ти е на тебе, на тоа што го зборуваш после ама, а тоа е секогаш негација или секогаш нешто негативно, секогаш, и тоа ние многу повеќе веруваме во тоа што доаѓа после ама, затоа тешко ги добиваме работите. Да, и тоа сакам значи дека зрачиш, дека вибрираш, дека го немаш. Да. И тоа сакам не треба да пусти. Баш би било прекрасно. Запиши, Мари, се да се запишеш во тетрадката ти. Од утре да те видам со подпис. Еден подкаст популарна психологија може да направи. Еде така, значи од утре прва желба, втора желба, трета, се да се запишеш. Се запишам. Следен месец да ти се исполнат барем пола. Сакам да прашам. Прашај. Вашето мислење, мислам, поврзано е со темата, за vision boards. Еве сега не знам, мене, јас имам vision board, и цело време ми излегува на TikTok луѓе кои што имаат, како би било на македонски vision board? Табла на желбите, не знам. Vision board, сите го знаат vision board, нема и гајна. Да, добро, vision board. И тоа е многу популарно на TikTok. Ако напишеш, ќе ти излезат, не знам, милион видеа од луѓе како има, еве, што им пишувало на vision board, што се имале и покажуваат како се им се има остварено во оваа година. И сега, моментално, периодот, еве, за тие кои што не слушаат, да знаат, дека сега е периодот кој што се прават vision board за 2024 година. Значи, од сега се прават и аз сакам да си ја направам мојата за 2024-та. Да. Кој е вашето мислење за Vision Board? Чекај, на Vision Board, ако нема слика од мене од тебе во Нјујорк или некоја дестинација, значи да го фрлиш Vision Board-от, ќе те знам. Да. Значи, се што сакаш да манифестираш, мораш да го имаш и како фотографија. Да го... Да. Да го, не знам да го визуализираш, не знам како да го гледаш постојано. Значи, сега на последниот семинар, не знам дали ги гледаше видеата на Ана Бучевиќ, имаше девојка Лани која што кажа дека многу сакала да манифестира љубов. О, го гледав тоа, да, добро. Да, и девојката, нели, работала на себе, дури фотографијата што од згоден дечко си ја ставила, нели, во не знам што било тоа, тефтерлишо, не знам. Дури отпосле сфатила, од како го фатило дечкото, дека уствари сликата од него. Вау. Како го нашла? Мислам, и тој дечко ја запроси на Да, ја запроси ова сега на семинар. Викенда, да, на семинарот. Дојде и ја запроси. Така човеч. Што ако сакаш нешто да го добиеш, ќе го добиеш. Ќе си го направиш во фотографија. Дајте идеи на тие што не слушаат, ќе се стават од Бред Пит сега слика во ноќникот и после ефе ти работа, значи. Па не, добро, види, сите ние имаме некој идеал за тоа како сакаме идеалниот маш, мислам, нели да си го замислиме. Сега не ние три, ама другите. И јас сум слушала многу примери за тоа како мажите веќе кои ги добиле во животот се многу слични на тој маш. И посебно за фотографии знам дека ги ставаат како на фрижидер, знаеш? Пошто ти секој ден го отвараш фрижидерот и тебе вижен бордот ти е фрижидерот. И со магнетчиња само стави се, пример фотографија, стикерче стави или магнет. И ти секој ден отвори, затвори, ти ја гледаш, ти го гледаш животот кој што сакаш да го имаш. И секој ден повеќе ти инспирира и повеќе визуализираш од убави места, не знам, фотографија од кола, од куќа, од дечко, од било што, што и да сакаш. И ти секој ден по 10 пати кога идеш кај фрижидерот, го гледаш твојот живот. И затоа тоа е многу мокњо, затоа што предизвикува кај тебе некое чувство, нели убава вибрација, што би рекла Ана Бучевиќ. И ти која вибрираш веќе високо и која вибрираш дека е тоа твое, тоа доаѓа кај тебе. Затоа vision board најмногу на фрижидер, сега не знам на TikTok дали како е. Мегутоа јас сум слушала за фрижидер. Да, да, не се на фрижидер, мислам така се на табли, некои ги дури врамуваат, прават така интересни, не знам, дела за да им стоат во рамка дома и стварно изгледа баш, мислам, да. Убаво. Види, како... тоа си во ред, ама ти само ако ги гледаш како фотографија, ако не работиш, да. Одрежија ми кажува дека треба да одиме со песна луѓе, дајте музика, па ќе се вратиме, ја затеравме, значи ние до 10 дефинитивно може да се траеме. Режија, ајде една песничка. Thank you.
по одличниот музички избор. Продолжуваме лайф на Urban FM TV. Останете така. Ева, сме повторно назад после прекрасната номера на Лара и Роберт Билбилов. Навистина затеравме интересни муавети, затоа што Мариса веќе спремна со прашања, а верувам дека има следно. Повели, драга Мариса. Значи, вака, јас во последен период сум многу по читањето. И морам да кажам, дисклеймер, значи за сите што не слушат, ја не сум била од секојаш читач, туку во последните, не знам, еве да кажеме, 2-3 години, така е птен интензивно и некако ми дава тоа спокој, не знам, си најдам некој спокој така во, и мир во читањето и тоа си седнам и, о, као престанувам овертинкинг, се престанува и така си уживам. И сега морам да прашам, како што ни прашувам сите, за препораки за книги и ова е прашање и до вас двете. Какви книги чита Јелена, какви книги чита Бубе, зошто такви книги и препорака за книга и од Јелена и од Бубе. Бубе, ајде почните. Па, мислам дека со Јелена тука сме. Популарната психологија ми е последниве две години екстремно популарна, зборам лично. И посветена сум на таа литература. И па, која може сега да е? Ти си планината си ти. По препорака на Јелена, морам да признаам дека е книга која што буквално ме шамара. Значи, ми удира шамар на... И не можеш да читаш повеќе од колку? 2-3 страници, не се читаш? Да, до 5 максимум. Да, затоа што такви шамари добиваш, што не можеш да се соземеш. И таа ми трае веќе малце подолг период, ама добри лекции ми дава. Да, Марис, тебе треба да ја земеш, да ја читнеш. И ти си звер да не заборавиш. Ти си звер за правење пари. Да, така од Јелена ми е таа. И стварно, мислам, кога се пресели во Шведска, таа беше една од првите книги, 3-4 изведов, кога се преселихме. И си реко, па прво да ги прочитам овие, па ќе купувам други, едно друго, и меѓу кои беше и таа, по препорека од госпожата до вас. И тоа морам да препорачам таа книга на секој кој што не ја прочитал до сега. Дефинитивно, така ми дојде еден, имав депресивен период, или не можам да кажам, не знам како да го наречам, така период на каде што бев надвор од комфорт зона. И таа книга, значи, јас сум благодарна на таа писателка, колку само ни помогна, некако во секој дне бидето. Значи, прекрасна книга, морам да кажам. А планината си ти, многу, многу кои што ме следат ми ја препорачаа да си ја земам и јас заборавим, последен пат кога дојдат. И не знам, еве, кажи ми малку уште нешто што... Планината си ти е книга за тоа како самата се спречуваш да се ги постигнеш своите цели. И е многу брутално искрена. Слична е како... Слична, не можам да кажам слична. Знам дека ти сакаш да читаш книги каде што има многу примери. Джейсин Серо е феноменален раскажувачка за примери. Да. Меѓутоа, Лелеја Заборев, писателка Васеја на Планината си ти, е многу млада девојка. Она е родена 92 година. Писателката која што има направена и има, мислам дека 7-8 книги позади себе. Планината си ти е многу интересна затоа што она целата едукација која што е имала во тоа модерна психологија, значи она користи извори од многу други книги за да ја напише оваа книга и буквално чекор по чекор ти го развива начинот на твоето размислување каде правиш погрешни чекори и зошто ги правиш. И всушност еве на пример зошто Леле, сега не ми ни текнува, што има толку многу работи, меѓутоа имам, ти дава многу убави примери за тоа, например, еве зошто ние се нервираме, нели најчесто ти ке се изнервираш сега за нешто. И сега она ти го кажува по теклото на таа нервоза, што на, ти, например, не си гледала на еден исти таков начин како порано. Значи, се ние што правиме во животот и секоја наша постапка, нели ни доаѓа од тоа како сме програмирани како деца. И она те враќа назад и ти дава примери што всушност тебе ти се случило кога си била помлада и како тебе тоа тие работи кои што си ги правила ти создале некоја таква навика за ти самата себе, значи самосаботажа, нели книга е против самосаботажа, како самата себе се спречуваш да си го исполниш токму тоа што го сакаш. Затоа што ти на свесно ниво, да речеме, знаеш дека сакаш, не знам, да откажеш цигари ако си пушач, нели, лошо е, штетно е,
бели дробови и така натаму, меѓутоа не можеш да се откажеш, тешко ти е. Е, сега тоа има психолошка позадина и во книгата многу убаво ги разработува овие овие проблеми преку примери, затоа ти велам тебе ќе ти се допадне, за да видиш зошто ти се кочиш во твојата намера, ама буквално да видиш зошто се кочиш. Многу и многу е освестувачки, не знам како да ти кажам. Ти читаш и си викаш: "Вау, чека бе, како јас на тоа не сум помислил до сега." Као сега мене другарките, родителите, пријателите, нели едно ми викаат, ама всушност коренот на проблемот ми е друго. Знаеш, као сега гледаш, замисли, имаш дзид и сега ти дзидот ти е проблеми, сега ти бушиш тука за тоа што сакаш да си го најдеш решението, а всушност тебе дупката за да пробушиш ти е тука, ама ти никогаш не се размислил тука, затоа што цело време ти бил фокусот тука. Да, многу убава книга, многу, многу. Затоа 2 до 3, еве максимум 5, мене 5, мислам многу. Ми и после ја сврлаш, си викаш: "Вау, чека малце." Да, треба се сузаме што е тоа. Факт. Да, да, но многу е добра. И за оние кои што имаат родители, ја кои што имаат, кои се родители, ја препорачувам "Сафари на духот" од Ана Бучевиќ. Совршени совети има внатре за затоа што мислиме дека сме перфектни родители. Родителството, нели, го учиме заедно како растат и нашите деца, со уверувањето кои што сме ги добили од нашите родители и од воспитувањето кои што сме го добили од нашите родители, но тоа е една книга која што навистина ќе им даде преубави, преубави совети на сите кои што сакаат да напредуваат во родителството. Да, им ја препорачувам дефинитивно на слушателите и гледачите кои што се сега на YouTube. Да, да, има, има доста интересни книги. Јас моментално ја читам "Другата страна на моките". Чека, се доближам до микрофонот. "Другата страна на моките", тоа е обично, нели, кога треба да разговараш со мокни луѓе, да речеме ти имаш чувство дека е некој помокен од тебе, а треба да одиш на состанок со него, или не знам, треба некоја сделка да направите заедно, како ти да се однесуваш кога сте вие двајца, например, што значи да седите на ваква маса, што значи да седите на тркалезна маса, значи tips and tricks, како да не дозволиш некој да те над... нечија мок да те надвладее тебе, без разлика што да, може би е помокен од тебе, меѓутоа да не дозволиш да се почувствуваш ти како изгубено, туку да, да ја менеджираш моките на, на тој што е спроти тебе. Многу, многу, многу интересна книга за манипулации, како мокниците, од што вели дека они толку многу се научени дека се мокни и дека можат да го добиваат тоа што го сакаат туку така, тоа веќе влегува во нивната втора природа и они веќе не ни размислуваат дека можат да те навредат или повредат со нивното однесување. Значи, они не се свесни за тоа, они се толку навикнати да се мокници, што на нив не дека не им е гајле, ама они не знаат дека тебе може да те повреди тоа таквото однесување. Е, сега ти од тоа повредено однесување како да се издигнеш и како да возвратиш буквално на, на исти начин, без да дојде до ескалација на ситуацијата. Знаеш, као паметно да играш. Замисли, као двајца на маса и сега има некој, не знам, обично тоа за директори на компании, на фирми, или не знам сега, во, во бизнис светот исто многу важно, како да сте на една иста маса, а да не се почувствува никој дека е по-доле, ме разбираш, како да имаш аргумент на се што и да... да да се разговара, да имаш одличен, идеален аргумент во користи на двете страни. Многу, многу интересно. Да, на моќта, ќе си ја запишам книгата, ми ја продаде. Да, да, да. Нема книга што не ја продала. Да, да, да. Јас не знам, така секојаш имам интересни книгички. Имам уште некои кои што ми се дома, ама не сум ги почнала, ама сакам да ги прочитам. Еве, барем дока и нова година, си имам за цел да се ги прочитам уште три. Оваа да ја завршам и уште три. Мислам дека не е too much. Ја препорачувам и "Законот за привлекување". А, ама од Абрахам Хикс? Да. Јас ја препорачав "Бара и ќе добиеш", она не ми ја одби. Не, не е она баш тој стил. Да? Да. Да, да. Да, да, ја заборувам "Бара и ќе добиеш". Ау, како можеш да заборам? Да, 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 ама не е она тој стил за тоа. Она ја, ја познавам, Марис, не. Ама, ќе ти најдеме други книги за тебе. Битно, "Планината" си ти мораш да ја земеш. Да, и од другата страна на моќта. Другата страна на моќта, да. Имам само уште едно, не е прашање, ама вака за дискусија, повеќе е филозофско. Ајде, ја филозофско. Јас најдов, ми интересира кое е вашето мислење. Јас најдов на некој, не знам, изведе како, дали од подкаст беше исечок или не знам, не е битно, але една изјава на еден контроверзен лик, не е битно, вика: читањето, вика, е за, вика,
Они вика спори умови, вика. Треба вика повеќе пракса, вика. Дозволи ми да ти дадам пример. Ако некој вика да кажеме дека треба да се отсвире, пример, помеѓу мене и тебе, треба да отсвириме за една година нешто на пијано. И на мене ми кажат ти, еве ти пијано, праксирај, буквално, значи практикувај, испробувај нешта, само така ќе научиш, а на тебе ти дадат најдобрите книги за пијано, значи најдобрата теорија, ама само да читаш, да немаш пракса. И вика, за една година, што мислите, кој по-добро ќе отсвири? Тој што само читал и прв пат ќе седне да свире, или јас кој што сега сум пробувал една година цело време? Логично е дека овој што пробувал, сваќаш? И сега си викам, добро, чекај, е па јас сите овие книги кои што ги читам за личен развој, за едно друго, дали тоа значи дека читањето, сваќаш, значи... Да, ма како ќе ја примениш праксата без... Да, ти тоа што го читаш треба да го практикуваш. Точно, ама ако веќе мора црно на бело да имаме, што повеќе тежи, дали праксата или теоријата? Ме замисли, не знам. Па едното мислам дека едното без другото не може. Така што не можеш да исклучиш едното без другото. Праксата окей, ќе те научи, меѓутоа за во некоја покомплицирана ситуација во која што ќе треба да знаеш некоја формула, да речеме. Да. Без литературата ништо. Ти ако не читаш книги за личен развој, како ќе примениш нешто? Како ќе знаеш што е уверување? Како ќе знаеш што е закон за привлекување? Мислам, ти ќе знаеш што е закон за привлекување, ама како функционира тој закон? Да, како ќе го јас се слагам, едното без друго не иде. Мислам, не сме ни биле доведени се до сега во ситуација да нешто мораме да избереме, но меѓутоа мислам дека взаимно функционираат и е феноменално. Еве, не сме читале популярна психологија, нели? Не сме читале ни Абрахам, ни Јана, не знам никој, и кајбевме. Нели? Си функциониравме со стари уверувања, желбите тешко се остварува, тешко манифестираш за тоа што мислиш, тоа е тоа, окей. Сега веќе гледиштата ти се сосема поинакви, значи, аха, сега тоа ми текнало, добро, знам што ќе направам. Мислам дека не може баш онака црно на бело да биде. Мислам или црно или бело. Марис, ти читај и применувај. И читај и применувај. Да, нормално, јас 50-50, ама таа инцијава ме замисли, сваќаш некако, имаше многу логика и ме замисли. И викам, дали може би треба по пракса и човек да се впушти во многу out of comfort zone и да се впушта во огън. Ама многу е лесно за, многу е лесно за пијано. Замисли се, доктор, да, ако не чита, ако не учи, како ќе оперира? Да. Колку искуство да има? Значи, тој треба да знае како запоредени органите во твоето тело, така што он... Марис, ти држи се за довижен бордот. Да. Ти држи се за довижен бордот. Да, ја мислам, нормално. И до 50-50. И до 50-50. Е, така. Супер. Јас би сакала да се ја поздравам сестра ми за тоа што гледам дека не знам дали видовте постирала на Инстаграм дека ќе почнува во планината си ти. Значи, Марис, кога ќе се вратиш, обавезно сакам таа книга да ја читаш. Поздрав, Вики, до тебе. Сигурна сум дека многу ќе ти помогне, а и на сите вие кои што ја читате, а и следна е Марис која што ќе си ја купи. Да. Не, уствари не си ја купува, јас ќе ти ја поклона мајд од мене. Ја, ама јас подвлекувам книгите, пустам, правам, со едно со друго. А јас што мислиш дека правам? Истото сите го правам. Сликаме и праќам. Ја и Бубе така си правиме, се сликаме и на Вибер си праќаме и сега си дебатираме демек што значи тоа, ме разбираш? Е, ама ова јас која го мислев, а ова која ми се случи. Да. Да, тоа е доста интересно за, например, кој ќе читаме вака иста книга и си праќаме за, знаеш, по-лесно ти е да го... Како се вика, да го сватиш, кога ќе го разговараш, многу ти е полесно, а тоа се покомплицирани работи, што стварно треба да разговараш со некој. Да. Окей, добро. Мислам дека сме некаде при крај и да не имаш уште некоја прашање или може со музика да се одјавиме кај да е? Па може понека да се одјавуваме, мене ако ме оставите вака...
Може. Не, слушай, не сме поарни. Да, па и ние истото сме, да. Затоа ти викам, ние може би треба пак да се седнеме сите три, меѓутоа ај веќе те поканиме не да дојдеш во телевизија, не мораш да не бидеш гостинка, туку чисто да видиш како функционираат работите, ќе тоа не се на студио. Да, видиш другиот облик кога ќе влезам во студио за вести. Да, видиш бубе костумисана и да чита, чита и се враќа и после пак истото, ајде, џагара багара, кај сме застанале. Мислам има доста убаво искуство ќе ти биде, ќе дојдеш еден ден, ќе те земеме сигурно да видиш како функционира сето тоа. Те чекаме да се вратиш, Марис. Кога ќе се вратиш? Нека. Следна недела се вратам. Ајде, ти сум ти донела поклон од Дубај и на тебе. А? Леле, треба да ви мислам и новогодишни подароци, леле. Се треба да запишам. Смислила е, знаеш дека смислила. Не, конкретно се ја за Марис не сум смислила. Треба да смислам тие некои. Само сакам да кажам на тие кои што не слуша, ексклузивно вака, како ексклузивно. Ајде, ексклузивно. Како интересен подарок, например, мене ми е многу уникатно, многу не е така популярно, ќебе да подариш на некој. Нели е многу убав подарок за нова година и секој пат кога ќе се покриваш да ти текне на тој што ти го поклонил, така што... Леле, пази го ова! Нема да ти биде убаво и нема да те подсетува така топличко која ќе ти дојде да ти текне. Слушај, и во писменцето за кебето ќе напишеш саатот е 9, се покрива... Не, часот е 9, си легнувам во кревет, се покривам со кебе и мислам на тебе. Добро, не до толку, ама убаво ќе ти дојде. Многу, не знам зошто не е популарен подарок. Многу е популарен подарок. Многу, јас го мислев истото не за подарок, туку си мислев дома колку ми треба кебенце на креветот додека се седам да се припокријам со нешто. Да. Нели? Да. Нели? Се слагам 100%, крај, нема збор. Да, кебе. Да, тоа индиректно значи да ни подарите кебе. Ете што и треба. Добро, Мариски, ти купиме кебе во рете, значи за нова година. Имаш кебе. Не, добро. Да, таман да завршиме со песна. Бубе, фала ти многу што дојде и што еве вака се поразговаравме. Се надевам дека убаво си помина. Прекрасно. Ете така и пак да ни значи, дојдеш. Супер. Фала ви благодарам за поканата. Се трудам и да колку што можам. Професионална деформација морам да зборувам македонски литературно. Ви благодарам за поканата, наистина прекрасно се чувствував, прекрасно си поминав. Мислам дека можеме слободно уште еден подкаст да направиме со оглед дека имаме многу теми непочнати, недовршени, така што се надевам дека ќе се видиме повторно во следна прилика, а со Мериси како и во живо. Да. Во Скопје. Те чекаме. Исклучиво после 10 часа. Не да, ма завршуваме ние. Рано завршуваме, ќе те почекаме да станеш. Ето. Добро, Марис, фала ти и на тебе. Се гледаме ние во Скопје и ќе се направиме ние приватна дружба, вака. Да, нормално. И да им кажеме на ништо не гледа, дека следен понеделник видам и јас таму крес во студио и од таму ќе се правиме подкаст. Да, следен понеделник заедно ќе бидеме со Марис тука. Ќе се дружиме и со вас, ќе имаме повеќе музика. Се надам, се извинувам вака што немавме толку многу песни, меѓутоа навистина имавме доста интересни разговори и вака ако не оставите, да, ќе тераме уште саат време сигурно. Останете во добро расположение, останете на Urban FM и нормално слушајте и поддржувајте македонска музика. Имајте убава вечер сите кои што не слушате и сите кои што не гледате и се слушаме и гледаме следен понеделник. Чао, чао. Чао. Двајца сами и празни булевари, во ноќта возиме. Ние двајца сами, други не се важни, дај опушти се. Никој нема добро за мене да ти каже, затоа живеам за себе. На никој, никој немој да веруваш те лаже, сите проти нас се сега. После полнот, после полнот, јави се, попарај ме, знаеш ќе ти дадам се. Полнот, после полнот, без тебе фаќа паника, биди моја навика. Полнот, после полнот, јави се,
čuvam kako oči be. Ponoć, posle ponoć, bez tebe fatja panika, bili moja navika. Tebe te odbiram, za tebe ja vozam cela Makedonija, da te vidam, kako to jazda dobivam, sa tebe svaki den boje euforija. Posle ponoć, posle ponoć, javi se, poparaj me, znaš gdje ti dadam se. Ponoć, posle ponoć, bez tebe fatja panika, moja navika. Ponoć, poparaj me, da te čuvam kako oči be. Ponoć, posle ponoć, bez tebe fatja panika, bili moja navika.